Екипата на Стиво ја продолжува победоносната серија во првата футсал лига на Македонија. Во Штип синоќ ќе падне и тимот на Јувентус Серава. По трет пат подред штипскиот футсал прволигаш Стиво игра на свој терен без поддршка од трибините. Штипјани може да зажалат што поради една случајна невнимателност не можат да присуствуваат на одличен натпревар. И двете екипи прикажаа респект едните кон другите, играа внимателно со безброј акции, но мрежите на голманите долг период мируваа. Првиот гол падна дури во 60-та минута, кога Стиво дојде во водство со гол што го постигна Миладинов. 2 минути траеше водството на штипјани, бидејќи гостите израмнаа на 1:1 во 18-та минута. Во самиот финиш на првото полувреме, со голот на голгетерот Петар Левков, а Стиво повторно дојде во водство 2:1 и со овој резултат се отиде на одмор. Во вториот дел се продолжи со фајтерската игра, во која не се штедеа силите и се редеа возбудливи ситуации пред двата гола. Играчите на теренот покажаа дека се мајстори на својот занает и дека императив им е да победат и играчите на Стиво и на Јувентус. Веќе во 6-та минута падна нов гол со кој Стиво зголеми на 3:1, а стрелец во таа 26-та минута беше Божинов. Овој гол како да ги разути гостите кои почнаа да атакуваат и со голманот како маркер, што вроди со блот во 30-та минута, постигнаа гол и го намалија резултатот на 3:2. Возбудувањето продолжи и понатаму со возвратни акции и шутирања по головите на Миладинов и на Идризи, за да во 35-та минута по изведениот корнер Божинов го зголеми резултатот на 4:2. Играчите на Јувентус беа упорни, атакуваа кон голот, во тоа предничеше моќниот, агилниот и денес расположен за игра Идрис Дарлишта и веќе во следниот напад постигна гол за резултат 4:3, со што ја вратија и неизвесноста на овој натпревар. Во овие моменти се кршеше резултатот. Играчите беа максимално концентрирани, имаше и страв и нервоза, но сепак сѐ беше во духот на коректноста, благодарејќи и на одличните судии Музафер Исмаили и Иса Емурли, кои покажаа само еден жолт картон, и тоа за домаќините, и што е важно, не за прекршок, туку за приговор. Притисокот кој го извршија гостинските играчи беше неутрализиран од страна на денес одличниот голман на Стиво Давид Миладинов, кој во решавачките моменти одбрани неколку силни топки, а во контрапади Стиво постигнуваше голови. Во 37-та минута веќе беше 5:3 за Стиво со голот што го постигна Божинов, кој беше трет за него на овој меч. Точка на натпреварот беше ставен во самиот финиш, кога играчите на Јувентус во најголемата опсада загубија топка, пошто играчот на Стиво Стојковски шутираше и погоди празната мрежа на Јувентус за конечен резултат, а Стиво Јувентус 6:3, полувреме 2:1. Сѐ на сѐ, одличен натпревар, фер и коректен со одлична свирка на Музафер Исмаили и Иса Емурли и секако зачинет со девет атрактивни голови.